Civil ima Baranje до сите политички партии, кандидатки и кандидати за градоначалничката функција и советите на општините. Бараме од нив да го почитуваат изборниот законник, уставот и законите на Република Македонија, да го почитуваат изборниот молк и да ги сопрат евентуалните планови, ако такви постојат, за изборен подкуп, притисоци и манипулација со гласачите. Бараме од родителите и од наставниот кадар да ги почитуваат децата и да ги остават надвор од политиката. Децата не смее да се злоупотребуваат за политички цели и не смее да се вклучуваат во кампањите на политичките партии. Секој обид да се наруши изборниот молк и да се прекршат изборните закони, законите поврзани со изборниот процес, веднаш да бидат сопрени и санкционирани. Не смее да има толеранција за каков и да е притисок, закана или корупција, односно купување гласови. Ова е барање до полицијата и до сите институции на државно и локално ниво. Бараме од Државната изборна комисија и ја охрабруваме воедно да ги искористи сите свои законски ингеренции до максимум и да го спроведе законот демократски, да спроведе законит, демократски, фер и слободен изборен процес. Ингеренциите на Државната изборна комисија се највисоки од сите досегашни состави на оваа институција и таа се наоѓа на врвот на изборниот процес. ДИК не смее да чека приговори и жалби и не мора, туку може да действува според собствени наоди и мислење. Очекуваме на овие избори тоа и да го стори. Имаме барање и до избирачките одбори. Бараме од членовите на избирачките одбори строго да се придржуваат до процедурите и изборниот законник, да бидат љубезни, професионални и достоинствени во спроведувањето на своите задачи на изборниот ден. Ги охрабруваме да не подлегнуваат на евентуалните притисоци и коруптивно делување на одредени структури. За секоја информација која им е потребна, треба да се јават во Обштинската изборна комисија или на Државната изборна комисија. Секој обид за притисок врз нив да го пријават во полиција, но и до цивил кој им стои на располагање за пријавување на таквите случаи. Ги повикуваме граѓанките и граѓаните да гласаат слободно, според собственото убедување и да ја почитуваат волјата на своите сограѓанки и сограѓани. Никому не должат ништо. Се што им ветуваат партиите и кандидатите за било кои избори, па така и овие, всушност им припаѓа ним, според Уставот и според законите на Република Македонија. Цивил има мал број наблюдувачи, акредитирани се само 191 наблюдувач, затоа потребна ни е помошта од сите свесни и совесни граѓанки и граѓани да ни јавуваат за сите и најмали прекршување на изборниот молк, за сите закани и притисоци, а особено за обидите да се изврши изборен подкуп. Ги повикуваме сите граѓанки и граѓани кои нема да се најдат на избирачкиот список, тоа да ни го пријават. Доволно е да ни достават име, презиме, адреса на живење и број на личната карта. За жал, Државната изборна комисија и другите институции не најдоа време и начин да го решат овој проблем, но важно е да ги имаме тие информации за да се реши проблемот еднаш за секогаш по овие избори. Исто така, внимавајте на однесувањето на избирачките одбори, кога сте во гласачкото место, партиските наблюдувачи, полицијата, приватните агенции за обезбедување и другите учесници во изборниот процес. Пријавувајте. Ги повикуваме медиумите да бидат непристрасни и професионални. Новинарките и новинарите во овој период имаат голема обществена одговорност. Ги охрабруваме да бидат на висина на својата задача и да манифестираат максимална, професионална и морална одговорност. За секој проблем со кој се соочуваат, ние им стоиме на располагање. За крај, уште еднаш, пријавете нерегуларности. Цивилите се на ваша страна. Благодарам.